Велешките средношколци ќе се стекнат со француски искуства во неколку области. Претставници од збратимениот град Шербур од Долна Нормандија, Франција, од денеска до петок присуствуваат во Велес. Со локалните власти и наставниот кадар од средните училишта ја договараат првата посета на 40 велешки средношколци на Шербур, каде десетина дена ќе се запознаваат со францускиот начин на стекнување знаења во најразлични области. Локалните власти велат дека ова ќе претставува богато искуство за младите велешани кои ќе заминат во Франција и ќе можат да ги надградуваат своите знаења, учејќи од своите врсници и наставниците во Шербур. Како бенефит од таа врска, значи, сега ја продлабочуваме на ниво на целата општина, односно ги вклучуваме и училиштата од нашиот град и нивниот град, каде што ќе ги разменат искуствата во образовниот процес, нели, на нашите средни училишта, и тоа ги набројав во металопроизводството, гастрономијата, економијата и менаџментот, како тоа го правиме ние и како кај нас образовните процеси се справуваат со проблематиката и како да го имплементираат или да ги научат младите да го работат сето тоа, и искуствата што нашите ќе ги добијат деца таму во Франција, како тоа они го прават како членка Европска заедница, значи како земја во Европската, сепак има различни видици, различни методологии и различни начини на спроведување на сето тоа и мислам дека искуството обострано ќе биде на општо задоволство. Членот на Советот на Шербур и наставниците кои престојуваат во Велес, деновиве ќе ги посетат средните училишта во градов. Заедно со велешките наставници ќе ги договараат посетите и престојот, најнапред на велешките ученици во Франција, а потоа и на француските во Македонија, поточно во Велес. Градот Шербур, велат гостите од Франција, веќе има спроведено ваква размена на ученици во Обединетото кралство и Германија во тамошните збратимени градови и придобивките според нив се повеќекратни. La ville de Cherbourg est jumelée. Ние имаме веќе искуство, бидејќи градот Шербур е збратимен со многу градови, помеѓу кои се Пул во Велика Британија, имаме еден збратимен град и во Германија. И досега имаме навистина прекрасни искуства со размената на ученици. Особено би сакала да го споменам искуството од градот Пул во Велика Британија, односно во Обединетото кралство, каде што имав можност во рамките на проект едукативен и самиот да присуствувам, да бидам присутен таму и мислам дека ова одлично искуство ќе биде уште поубаво во размената на учениците помеѓу Велес и Шербур како два збратимени града. Pour puisse aussi voir cette ville de Vélès. Ова нема да биде прв пат велешките средношколци да учат нови вештини и практики во европските земји каде Велес има збратимена општина. Неколку години по ред, ученици од Коле Неделковски престојуваат во Полска и се домаќини на нивните врсници од средното Станислав Сташица од збратимениот Новогард.